Екипата на Пчиня е нов член на третата македонска футболска лига Север. Откако минатата сезона беше шампион во Обштинската футболска лига во Куманово или четвртата лига, а потоа во Баражот преку Пенарулетот славеше над студеничани на теренот во Кадиње, со што Пчиня се пласираше во третата македонска футболска лига Север. Екипата денес ќе го има првиот собор со што ќе биде означен старт на подготовките за новата сезона, во која клубот првично влегува со цел за сигурен и директен обстанок во трета лига Север. Според информациите на телевизија Емнета, во следниот период во Пчиња ќе бидат промовирани засилувања со цел да бидат исполнените целите на екипата за новата сезона. Како што дознава телевизија Емнета, во тек е реконструкција на стадионот во Пчиња со цел да може овој стадион да ги исполнува условите за одигрување на домашни надпревари. Пчиња веќе одигри еден пријателски надпревар против третолигашот Преволец, кој минатата сезона заврши на второто место во трета лига Југ, а новој меч Пчиња беше убедлива со 1-5. Покрај Пчиња, нови екипи во трета лига Север се Нью Старс и Ржаничино.